Почитувани новинари, Оливер Спасовски ја излажа македонската јавност за два клучни моменти. Прво, дека возилото на убиениот Панче, со кое е извршено киднапирањето на Вања, не било барано, затоа што не знаеле дека и тоа е исчезнато. Ова е лага, затоа што возилото е пријавено во СВР Велес како исчезнато, зашто постои и официјален запис во МВР. И второ, дека возилото за прв пат го наоѓаат на камерите на Безбеден град на 27. ноември, односно на денот на убиството на Вања. Како што веќе прашавме, а Спасовски одбива да одговори, дали е точно дека возилото е регистрирано на системот Безбеден град на 24. ноември, во 6 часот и 30 минути и 25. во 21 часот и 15 минути кај Маджари. Денеска ќе потврдиме дека возилото е регистрирано на системот Безбеден град во наведните термини и на наведената локација, што укажува на уште една лага на министерот за внатрешни Спасовски. Потенцираме дека овој податок го има и Спасовски, а зошто ја лаже јавноста не знаеме и затоа бараме одговори. Министерот за внатрешни работи Спасовски целосно потврли и за ова мора да има одговорност. Најмалку сакаме овие информации кои ги објавуваме да се сватат во насока на некакво партиско политичко препукување. Но должни сме на јавноста и на сите граѓани да ги предупредиме на пропустите во истрагата на министерот за внатрешни Спасовски, како и на нивните погрешни информации кои ги соопштуваа во јавност, кои доколку не се случаа, убиците на Вања ќе беа откриени и немаше да се случи второто убиство. Очекуваме одговори на овие прашања. Благодарам на внимание, повелете со прашања. Па наменска е темата, меѓутоа повелете. Вчера на извршниот отвор на Социјалдемократскиот сојуз беше одлучено случајно на председателот на ние Топалачот Вери да седне координаторот на СОСМ Јован Мидревски. Како го коментирате тоа и како коментирате одлуката Чафери да биде технички премиер? Тоа е едно прашање. И второ прашање, дали номерот ДПМН ќе номинира технички министри во техничката власт? Благодарам за прашањата. Вчерашните одлуки на извршниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз се дел од пакетот на срам кој што ја нанесе на Република Македонија од страна на ДУИ на Социјалдемократскиот сојуз. Талат Џафери е дезертер од армијата на Република Македонија, исто како и неговиот предходник Ковачевски, човек кој што си ја погазил заклетвата која што има дадено. Тоа е човек кој што го газеше уставот во изминатиот период, го газеше деловникот, ги пцуеше собраниските служби, а сето тоа беше овозможен, односно прикриено од страна на Социјалдемократскиот сојуз. Во врска со вашето второ прашање дали ќе учествуваме во техничката влада, остануваме на ставот дека во наредниот период ќе заседаваат телата и органите на партијата и благовремено ќе известиме македонската јавност. За сега како представи? Како е располагањето кај делот руководството на? Ќе заседаваат телата и после тоа ќе излеземе со конечен став, ќе запознаеме македонската јавност. Ви благодарам.